Добар ден и од мене. Пред се почитувам градоначалник, директор на управата, колеги. Денеска сме овдека 3 месеци од како започна изградбата на Јужноварварска долина втора фаза во делот на Валандово, кое што целта ја знаеме, односно некаде по завршувањето околу 2000 хектари треба да бидат обезбедени со наводнување. До сега се некаде околу 7000 метри изграден од поставената мрежа, што е планирана, инаку вкупно треба да бидат некаде околу 85000 метри вкупни поставеност на цевки. Знаеме дека зборуваме за еден затворен систем, кој што водата ќе се носи од пумпи од Вардар, со неколку пречистителни станици, така да водата која што ќе доаѓа до нивите и до самите земјоделски култури ќе биде филтрирана во зависност, односно прочистена, која што не би имале никакви проблеми самите земјоделци. Оно што дополнително би го кажале дека самиот проект, вклучувајќи го и данокот ДДВ, тоа е 17 милиони евра, но дополнителни инвестиции кои што се планирани и преку земјоделците индивидуалните достига некаде околу 24 милиони евра вкупна инвестиција. Оно што е исто така многу битно за нас, а и битно за самото општество, а пред се за општината Валандово, дека правиме мовец за еден модерен, софистициран систем кој што многу ќе значи и во менаджирањето, односно реално и практично искористувањето на природните ресурси. Во овој случај зборуваме за водата, која што преку ваков затворен систем ќе биде рационално, но сепак тоа ќе значи и подобар квалитет на самите производи, поефикасно користење на водата и секако менаджирањето. Менаджирањето на системот во оној примарниот и терцијалниот дел е оставен да самите земјоделци преку своите, преку формирањето на земјоделски задруги, кои потоа ќе ги добијат системите на менаджирање и управување. Со тоа значи дека избегнуваме еден комплициран систем, односно, ако може грубо да се каже, на децентрализирана соработка и давање можност на сама контрола на самите земјоделци. Генерално, ако гледаме сите овие наши зацртани цели како политика на самото Министерство и на владата, зборуваме за дополнителни инвестиции, беа спомнати, така да со КФ банката ние планираме и дополнителни некаде 80 милиони евра, во кое што би влегло и Јужноварварска долина фаза 3, но што ни е крајната цел, секако дека зголеменото учество на земјоделскиот сектор во бруто домашниот производ, тоа ни е она крајна цел која што е мерлива и очекуваме за неколку до 3-4 години да ги постигнеме сите овие резултати.